Нејзината емисија Ритемот на градот, во која гости биле и обични граѓани, но и соговорници, како познатите светски имиња, Кетрин Денев, Бруно Ганц, Раде Шербеджија, Милтон Манчевски, Викторија Аврил, па и Огнен Дранговски, и голем број познати музички звезди од светски калибар, која се емитува секој ден на ТВ Тера, е култна. Преку таа емисија таа ни го доловува сите настапи од сите области кои се случуваат во градот. Таа покрај својата професионалност плени и со својата непосредност, шарм и срдечност. Наградата од областта на новинарството Битолски вестник му ја доделува на Неда Маретик, новинарката на ТВ Тера. Ја повикуваме новинарката Неда Маретик да го прими признанието. Еден аплауз огромен ке ве молам. Се да се враќа наградата кај сите нас од Тера. Морам да истакнам дека оваа награда не е награда само за Неда Маретич, оваа награда е за Ритемот на градот. Ритемот на градот е тимска емисија која што не може да обстои без целосната екипа која што е околу емисијата. Морам да ги поздравам моите соработници, тука се Бале, Илен, Димкарот, Јовче, Кусиот. Посебен поздрав до сите мои колеги од Тера телевизија, затоа што секогаш кога има тимска работа, тогаш успехот е неизбежен. Има една поговорка која што кажува: каде и да одиш, што и да правиш, никогаш не заборавај од каде си тргнал и кој бил цело време со тебе на патот до успехот. Оваа награда морам да ја посветам пред се на моите родители, кои што секогаш ми биле поддршка во се што сум правела, на моите колеги од Тера телевизија. Морам да ги стакнам моите спонзори кои што секогаш се грижат за мојот прекрасен изглед. Ќе искористам оваа прилика, тука се Андреј Папас и Викторија Арсовска кои што се погрижија за мојот стайлинг. Студио Кармен Ексклузив, Маца, Нона, Весна, Диме, посебен поздрав до нив, Аура Спайн Бјути, Снеже, Сава и сите кои што се таму. Ако некого заборавив, нека ме извинат затоа што пред се ова посебна прилика. Честитки до Битолски вестник затоа што е манифестација која што навистина во текот на овие 17, сега 18 веќе издание, стана бренд на Битола. И пред се Битолски вестник обстојува долги години, да продолжат со нивните успеси. Честитки до сите наградени, во секој случај заслужени награди.